Оставка! Оставка! Не се трпи ова веќе! Оставка! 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 Нов протест на пензионерите од Свети Николе, стари барања. На улица и денеска порачаа дека не се откажуваат од барањата за покачување на пензијата за 3500 денари, како и усогласување на минималната пензија со минималната плата. Децидни упатија порака дека од утре протестите ќе ги радикализираат. Улиците во Свети Николе ќе бидат блокирани со земјоделска механизација, а додаваа дека ќе користат и други предмети, се до исполнување на своите барања. Продолжуваме со протестот, без разлика на тоа каква одлука ќе донесе и работната група, владата и овие експерти кои што таму се формирани, бидејќи нашето главно барање е покачување на пензијата линеарно 3500 денари на секој пензионер и усогласување на минималната пензија со минималната плата. Значи, продолжуваме и понатаму во сите градишта и ги повикуваме пензионерите повторно на масовно излегување. Веќе сакаме да покажеме овде дека ќе настапуваме малку и порадикално. Патиштата, односно улиците овде во Свети Николе, ние ќе ги блокираме од утре со земјоделска механизација, со жива сила. И еве, можете да видите, имаме и мотики, имаме и стапови, имаме и грибли, имаме и камења, имаме и бекатон плочки и тоа ќе ни биде нешто кое што следниот пат ќе го носиме и во Скопје, за да им покажеме дека ние не сме деца, дека не може да се играат со нашите нерви, со нашето стрпение. На неколку дена пред да земат пензија, велат дека се оставени во неизвесност оти не знаат колку пари ќе им легнат на сметките и што може да си дозволат со тие пари. Зошто нас веќе цел месец и кусур не влечкаат со некакви си изјави, со некакви си комисии, со некакви си работни групи и така натака? Значи, ние сѐ уште не знаеме на нашите сметки, денеска е 27-ми, колкава ќе биде пензијата сега за месец септември, односно колку пари, средства ќе легнат на нашата пензија. Не можеме повеќе, значи, да чекаме вака, затоа ќе мораме да ги радикализираме протестите. До крајот на месецот се очекува од Министерството за труд и социјална политика да излезат со конкретни предлози за барањата на пензионерите.